Четвърт вековното отстоюване на фестивала, посветен на барот на македонското глумище Ристо Шишков, сите заедно да излечеме полуки, кои ќе ни бидат основа за понатамошниот негов растеж. Ќе биде тоа добро како за актерите и другите театарчени, така и за прибелиците во театарската уметност. Нека биде така и за сегашните и за идните генерации, почитувачи на културните вредности. И едно мора да знаеме. Фестивалот годинова ни е сребрен, но татковината треба да ни биде златна. Нека ни е вековита Република Македонија, нека ни е вековит фестивалот на Камерен театар Христо Шишков. Благодарам.